Иве сме во неделниот микс повторно, јас сум Марија и продолжуваме со нови теми и многу инспиративни гости. Големо задоволство и чест ми е да го најавам следниот гостин. Тоа е режисер, кореограф и доктор на науки по изведбени и културолошки студии. Му велам добри деде на Филип Петковски. Добро ме најдов. Вие сте по професија режисер, кореограф и доктор на науки по изведбени и културолошки студии, како што спомнав. Вашите додипломски и докторски студии ги завршивте во САД, но освен студиите сте работеле во театарот Ред Маскерс во Питсбург, потоа во Лос Анджелес работевте театарски представи и како асистент на престижниот УКЛА факултет. Што е оно што живењето во Америка ве научи и какви беа искуствата работејќи во американските театри? Прво би благодарам на поканата. Ако можам да направам некаква компаратива или не знам некаква споредба со животот во Америка, мислам дека оно што, првото нешто што ми паѓа на памет е дека имав многу повеќе услови. Односно, конкретно кога збориме за театар или за било какви продукции кои се случуваат на сцена, дури додека бевме студенти, имавме отворен театар, односно професионална опрема и мислам цел тим кој работи во театарот кои ни беа достапни за да правиме представи, па дури кога бевме нели студенти. Така да тоа е нешто на пример што не можат да кажат колегите тука во Македонија, односно на факултетот за драмски или на други факултети дека го имаат и па со тоа се некако и лимитирани, па и од тука се гледа и промена во тоа во финалните продукти. Меѓутоа од друга страна пак можам да кажам дека баш поради тие некакви ограничувања, мислам сметам дека колегите тука се далеку покреативни, далеку поталентирани да речеме, бидејќи се оставени сами да се снаоѓаат и да прават уметност која не е нужно зависна само од техниката или од тоа што со на што располага театарот. Меѓутоа, знаете, тоа е апсолутно друга култура и постојат многу повеќе можности, многу повеќе грантови, многу повеќе прилики да се изразувате, каде што не мора, мислам, каде што е пресуден талентот, и не е нужно дека е пресудно некакво CV или кој сте или со кого се знаете и така натака. Така да, едното нешто што ми недостасува тука е се тие можности и отворени врати за уметници и за луѓе кои се талентирани да творат и да креираат нови дела. Да, вие навистина импозантна биографија имате, од режи, изложби, кореографии, имате проекти на кои сте работеле од Норвешка до Англија, ете како што спомнавме Америка, Унгарија, а прв проект во Македонија ви беше трамвајот наречен Копнеш. Да. Бевте ли возбуден кога требаше за прв пат да имате да работите дома? Премногу, бидејќи тоа ми е прва представа и ми од подрагите, се случи во 2013 година во продукција на театра и решиме да направиме кабаре кое се играше во клубот Станица 26. И имав огромна трема бидејќи секогаш сум имал трема кога сум претходно кога сум се бавил со танци, кога сум настапувал во Скопје, во Македонија ми било сум имал преголема трема бидејќи сија сметам собствената публика, односно на од Скопје дека е најкритична, затоа што сепак доаѓаат да те гледаат луѓе кои колично те знаат, кои можеби точно знаат што сакаш да представиш на сцената, што сакаш да кажеш, кој си, што си, кој е твојот стил. Така да баш и тој момент дека ова се наши домашни луѓе и дека тоа значи дека ќе се дополнително критички настроени према проектот, така да. И како беа нивните реакции? Па во принцип имавме многу позитивни критики, а жал ми е што мислам дека имавме околу 5-6 изведби, меѓутоа потоа не се изведуваше представата бидејќи во клубот се случија не знам некои работи. Меѓутоа како првача, како моја прва представа во Македонија и не во дел од универзитетот, мислам дека помина супер. Поготова тоа што се во тие години сакав да промовирам американска драма, што тогаш не беше доволно да речеме промовирана и не се промовираа такви некои модерни текстови. Така да тоа си го земав тоаш како некаква мисија, како цел со да се бавам со тоа, бидејќи тоа беше нешто што најдобро го разбирав, бидејќи додека студирав на Дюкейн во Питсбург, фокусот ни беше на американска драма од 20-тиот век. Да, фокусот ви бил на американската драма, токму и со плочка по текст на Израиле Хорвиц. А која е најувочливата разлика кога работите со македонски и со американски уметници? Дали имате некој посебен метод на работа?
Мојот метод на работа се заснува на техниката Viewpoints, која е формирана од страна на режисерката Ин Богарт. Тоа е една американска режисерка која е врзана со Wooster Group од Нью Йорк, еден тип на постсовремен експериментален театар и на методот на Сузуки Тадаши. Односно, во пробите се базирани на импровизација и на некаков комбинација од овие два методи, меѓутоа често вклучувам и вежби со движење и со танц, па така да оставам актерите или танчерите сами да творат. Односно, јас давам само некакви индикации за што треба да се случува во салата, а тие самите се автори на се оно што го презентираат на сцена. И така да мислам дека заеднички имаме некое колективно авторство во сите проекти што ги работам, и сум многу горд на тоа, бидејќи сметам дека има премногу талентирани танчери и актери во Македонија и режисери, и мислам дека треба да им се даде простор во вакви креативни процеси и самите тие да допринесат со нешто. Не мислам дека режисерот е диригентот и тој мора да каже точно што треба да се случува. Да, сигурно и на оние кои што работат со вас ја чувствуваат таа нивна слобода која што ви им ја давате, и тоа многу значи. Да, мене ми е пресудно тоа луѓето со кои работам да се осеќаат слободни да се изразуваат, и мислам баш во буквален смисол да се слободни и да може да направат што сакаат, затоа што верувам дека таа слобода придонесува кон квалитет во продуктот. Таа слобода им овозможува да се изразат уметнички и самите да се почувствуваат убаво додека го работат тоа. Да, и многу од вашите филми представи се неконвенционални. Па оттука би сакала да ве прашам, каков театар треба да градиме и да промовираме? Треба да градиме експериментален театар, треба да правиме представи кои се провокативни, кои публиката може би нема да ги разбере, кои може би ќе навредат публиката, кои ќе заинтригираат, размислува. Се нови пристапи, треба да се работи мултидисциплинарно, односно да се вклучуваат и зашто да не се вклучат уметници, сликари, не знам, кога станува збор за сценографија, експериментални костими, танчери, музичари и ред други уметници, односно зашто да мора да го лимитираме театарот да биде само место каде што учествуваат актери и режисери, на пример. Така да мислам дека ни треба многу поголема доза на експериментирање, пробување, па дури и тоа да не е, мислам и финалниот продукт да не биде, да речеме, некоја, ајде во конвенционална смисла, ремек дело. Меѓутоа, пресудно е да се проба, и мислам дека јас тоа си го земам за собствена цел, односно да инволвирам луѓе од сите бранши, од сите медиуми кога правам некакви проекти, па не мора да се тоа конвенционални театарски представи, на пример често постојат критики дека повеќе се фокусирам на форма наместо на содржина, меѓутоа јас сум сосем окей со тоа. Мислам дека повеќе би сакал да правам перформанси него театарски спектакли. Затоа мислам дека е пресудно да се пробува нешто ново и да се експериментира. Не е театарот. Тоа е уметноста, нели? Така, да, не е театарот. Нема никакви правила. Не е театарот место само каде што публиката треба да дојде и да аплодира на крајот од представата или да се насмее, и да, доколку не си отиде дома и не ја натере тоа што го гледале да размисли или да смени мислење или поглед кон некој работи, онда мислам дека не успеа режисерот ништо да направи. А после вашите изложби, ете, танц, театар, перформанси, и тоа како се дискутира? И јас до сега имам само позитивни зборови слушна. Танц, театар е нешто што почнуваат да го промовираат Скопје танц театарот, односно тоа е првата, да речеме, официјална институција која го носи тоа име, и студентите од катедрата за современ танц на УГД. И тоа е еден спој, како самото име што кажува, на танц и на театар, односно не е нужно да има текст и реплики, односно не е нужно луѓето, актерите или танчерите во овој случај да зборат, него се служат со телото како медиум да пренесат некакви одредени пораки. Бидејќи јас се целиот живот работам како танчер и како кореограф, меѓутоа работам и како режисер, за мене ова е одличен медиум каде што можам да ги спојам и двете.
И со самата таа промоција мислам дека се промовира дополнително тој жанр, еве како што напоменав од други институции, меѓутоа би бил многу среќен кога би видел уште повеќе вакви проекти, бидејќи мислам дека ваквиот мултидисциплинарен пристап е многу интересен на публиката, односно добива две добра во едно, односно гледа и танц и театар и не знам зошто тоа не би било добро за некоја пречка, да. Да, апсолутно. На Танцфест пролета го имавте вашето прво кореографско деби со танцовиот перформанс Populus во ваша режија и кореографија, а една година пред тоа премиерно беше прикажан и филмот Витро. Populus представува и ново танцово изразување. И еве сега можам и за Populus малку повеќе. Како би го карактеризирале и опишале еве на гледачите кои може би не го гледале? Така, Populus, Витро беше еден краток танцов филм. Тоа ми беше, да речеме, едно деби, меѓутоа не конкретно во како кореографик, како сепак беше филм и се прикажа нели на платното, не се изведе на сцената, меѓутоа Populus почна како еден експеримент, односно група на танчери кои се професионални танчери во ансамблот Танец, првенците на македонската опера и балет, првенци балетани и балерини и потоа луѓе кои се бават со современ танц, кои имаат учествувано во продукциите на Скопје танцовиот театар. И додека дојде првиот ден, додека се собравме сите во сали, беше што правиме сега, затоа што сите овие танчери се научени на, не знам, на поинаков тип на работа и не самиот момент дека се танчери не значи дека исто работа, дека одма веднаш можеме да направиме представа. Така да беше многу интересен процес од кој буквално учевме сите едни од други, односно не знам, пробувавме да внесеме елементи од современ, од класичен и од традиционалниот танц. Меѓутоа целата идеја беше да се мрежат овие танчери, да се мрежат еве во иднина се надавам и овие институции и да што ќе допринесе до нови вакви експериментални продукти, како што е представата Populus, која јас лично ја базирав на традициите, на заедниците кои живеат во Македонија. Односно, вакви представи, за жал, постојат малку, бидејќи постои одреден тип на естетика која се промовира од страна на културно-медничките друштва или националните ансамбли, и која не променета од 50-те години, па јас со Populus сакав да не сам некој новитет, односно, некакво алтернативно презентирање на оваа тематика. И успеавте во тоа, затоа што навистина ни треба и такво нешто, и таква комбинација, ете, од едни танци, едни, нели, зборам, етнички так. Групи, различни етнички групи, кога ќе се спојат, може навистина убава комбинација да испадне. Да, јас сум многу задоволен и преблагодарен сум на целиот тим. Последен беше настапот на МОД, во кој бевме во селекција за наградата БИШ, заедно со уште 7 други продукции, и верувам дека и понатаму ќе настапуваме. Пак е таза, да речеме, представа и се уште сме во фаза на аплицирање за фестивали надвор од Македонија. Меѓутоа, за мене е едно од најубавите нешто што ме се случили. Сум прегорд и преблагодарен на целиот ден. Да. А кое е вашето искуство со танцот? Еве, ние постојано зборуваме за танцот, так. Но кои се вашите мотивации, идеи и кој е вашиот принцип на работа кога работите на кореографија, Филип? Так. Со танц се бавам многу одамна, од 7 години. Прво нели почнав во културно-медничкото друштво Скопје, потоа бев се здобив со диплома професионален танчер од насоката за традиционална музика и игра при ДМБУЦ Илја Николовски Луј и потоа добив стипендија каде што бев првенец танчер во ансамблот Тамбурица во Питсбург, каде што малку ми се отворија погледите и вратите на што тоа значи, што танцот значи. Меѓутоа до тој период стрикно бев посветен на некои традиционални верзии на танц. Откако се запишав на мастер студиите по танцово наследство, тука почнав и теоретски да се бавам, односно постав да вршам истражувања на овие теми и за на крај додека бев на UCLA почнав и со да експериментирам со современи пристапи на кореографија, односно самата таа идеја дека таа некаква статика, односно таа некоја статична естетика која не се менува во нашата земја, баш сакав јас да бидам од едните кои ќе пробаат да ја размрдат и да ја променат. Инспирација ми е секогаш македонското музичко и танцово наследство, меѓутоа не само македонското и на сите заедници што живеат тука.
движењето, секојдневниот живот, буквално наоѓам инспирација во, не знам, мал број на работи, тоа се зависи од денот како што ми се случило, како сум расположен или што сум гледал или што сум прочитал. Така да пак се базира на некаква на некакви експерименти и сум задоволен и благодарен што моите експерименти успеваат и што се препознаени како добри. Се разбира дека има и такви кои можеби сепак е суште на таа почетна експериментална фаза, можеби нема да резултираат, меѓутоа јас ги гледам како искуства. Иносно самиот тој мене ми е побитен моментот дека сме во сали, дека со некого нешто пробуваме, наместо да се пофалам дека сум имал преполна сала која ја гледала представата, бидејќи знам дека вака инвестирам и во развој на кадри и на некаква обука на други уметници. Браво, многу убаво кажано. Да позборуваме и за вашиот проект Vita. Vita е мултимедијална изложба која го критикува објективизирањето на женското тело и ја истражува женствеността и комплексноста на човечката емоција. Изјавивте, женското тело континуирано е објективизирано. Која беше појдовна точка да ве мотивира да се занимавате токму со оваа тема? Кога станува збор за како жената е представена во еве вакви продукции кои се засноваат на фолклор, на пример, ако ги земете, не знам, македонските народни приказни, ако земете кореографски постановки од многу кореографи кои во принцип 99,9% се мажи, сами ќе вочите како се представува жената, особено кога треба да се облече во носија и што тоа налага, односно дека погледот мора да е секогаш према земјата, некакво понизно однесување, дека е таа во служба на семејството или во служба на мажот и дека постојат такви некои размислувања дека целиот свој живот таа страдала бидејќи била подложена на некаков патриархат или на некакво патриархално однесување и воспитување и тоа е така. Меѓутоа, зошто ретко ќе видите мене ми беа инспирација етнографски фотографии од 19-ти и 20-тиот век, црно-бели фотографии на кои жената е со некаква бланко фаца и во принцип сите овие фотографии кога ги направиле овие фотографии никогаш не прашале кои се луѓево, никогаш не ги знаеме имињата на овие луѓе, не знаеме кој е на сликата, меѓутоа фокусот е на некаква екзотика, а таа екзотика произлегува од костимот што го носат, односно од носиите. Па затоа со Vita решив да направам еден пак експеримент, ќе кажам, каде што ќе им дадеме малце некакви емоции, односно ќе прикажеме различни емоционални состојби на сите овие жени, кои ги прикажав заедно во спој со овие етнографски фотографии. И пак да се навратам на таа тема на дека женското тело е објективизирано, било во минатото и продолжува да е до ден денешен, особено кога правиме момент за фолклор или кога правиме момент за културно наследство или од конкретно за продукции на сцена. Меѓутоа не само во тоа, еве, мислам ќе најдете и ред други работи во медиумите и во театрите, какви улоги добиваат жените, на пример, особено кога ајде да речеме, се работи за комедија, односно многу е лимитиран бројот на улоги што една жена може да ги добие или како е таа представена, односно како жена на некој, како помошничка, како проститутка, како не знам што, и ретко се тие некои водечки улоги, каде што баш можеме да видиме што се таа жена поседува. Така да верувам дека продолжува да биде женското тело објективизирано, преку тоа како е представено. И само се надевам дека ова ќе прерасне во една некоја поголема тема и дека ќе се резултира во поголем број на проекти. Мислам, веќе има многу и постојат многу или такви фестивали, работилници, организации кои се бават со оваа тема, меѓутоа никош не доволно. Да, а барем се зборува за тоа. Дефинитивно. И сега, дали ќе се променат драстично работите, тоа... Не знам дали ние тоа може да го кажеме, но битно се зборува, како што кажав, има многу работилници, така дебати на таа тема, па ете, со некој мал чекор може би ќе може нешто да се промени. Така е, апсолутно, меѓутоа јас мислам дека, пак ќе кажам, се зборува дефинитивно, меѓутоа треба да се работи на програмските политики на многу особено национални установи, да, и на места каде што може би ова не е, многу од нив, например, не знам, уметнички директори или лица кои се одговорни за овие институции, може би не има ова тема која размислуваат на дневно ниво, па и може би никош не им прелетало низ паметот зошто, например, промовираме представи каде што жената е само прикажана во одредена улога, да речеме. Така да, тоа се такви има, можете да уловите мал милион моменти, меѓутоа, за да се промени нештото, пак се потребни вакви дискусии, пак се потребни
пак експериментални, да речем, пак проекти кои ќе предонесат кон нешто ново. Да. Филип, вашата изложба Vita беше изложена и на Фото Вок фестивалот во Милано, поддржан од Вок Италија. Што за вас значи фактот дека посетители од целиот свет можат да ги видат вашите дела? Тоа беше за мене на многу бава соработка. Фотографиите на Vita беа дело на Жарко Чулич и на Фото Вок бевме попокана на нашиот колега и соработник Бертан Селим од Холандија, кои заедно со уште, мислам дека, три фотографии. Направивме една компилација на фотографии од Македонија, меѓутоа беа поканети и фотографии уметници од Балканот. И Фото Вок ни даде една платформа, односно ни даде онлайн или виртуелно да ги изложиме сите овие фотографии во склоп на фестивалот, бидејќи не бевме во официјалната селекција. Меѓутоа, за мене најбитно е оваа промоција и можност за вражување со други уметници и со други институции. Така да, бескрајно сум благодарен за таа опција што ни се даде нас. Бидејќи е промоција, не само на моја лична промоција и на фотографот кој ги направи фотографиите, меѓутоа и на македонската култура, бидејќи баш ова се промовираше, оваа тема за објективизација на женското тело се промовираше, да речеме, до негде македонското културно наследство. Така да е... Многу ни суба и носи. Премногу, да. Многу да. Ни суба, вето така. Вечна инспирација, мислам, ми се радувам и на други луѓе за создавање на нови костими или секогаш преку изложбата сакам да кажам дека се работи за мода, дека тоа тој момент што една жена или еден маш носи, а не значи дека тоа е нешто екзотично, меѓутоа тоа едноставно таква била модата во тој период. И баш мислам дека треба да се навратиме пак кон тие некои естетски елементи и кои можат денеска да се инкорпорираат и во современото. Така, и во она што ние денеска го носиме и во тоа што се промовира во театрите. И Филип, да се навратиме на танц театарот повторно. Елегија во Пец Дива беше премиерно изведена во јуни месец во театарот во Велес Джинот. И дали може да се каже дека танц театарот е ваша омилена комбинација? Апсолутно ми е омилена комбинација и тоа е нешто што дополнително ќе го промовирам. Верувам дека во театарот ова беше прва таква продукција, односно прва танц театар продукција. Во театарот се многу расположени за нови вакви проекти, односно сакаат да се занимаваат со постдрамски театар и сакаат да промовираат и даваат можност на многу танцови компании да настапуваат кај нив во театарот и да бидат вклучени во фестивали и така натаму. Слично тако фестивал е, нели, младотворен театар МОД. Меѓутоа, нема пак многу места, нема многу фестивали, немаме многу можности каде може да се промовира во танц театар. Например, многу театарски фестивали стрикно се фокусираат на тој некој конвенционален тип на театар. А не е нужно дека се добро дојдени вакви експериментални танц театар представи. Па така да, сум многу благодарен дека ни дадоа можност тоа да го направиме тамо. Мислам дека имавме убави критики и мислам дека тоа ќе резултира и во понатамошни соработки, дали во овој театар, па може би во некои други. Останува да видиме. Да. А и убав е театарот во Велес, модерен е, нов, има услови убави за работа. Да, апсолутно. Има преубави услови за работа, баш како што рековте, модерен, нов. Луѓето кои работат тамо се исто така модерни и отворени со нивните погледи кон тоа што треба да промовираат. Така да, само похвални зборови за нив. Одлично, баш убаво. Културното наследство е тема која допрва почнува да биде промовирана во земјава, нешто што е важно, што се актуализира. Задоволни ли сте како се одвиваат нештата во овој домен? Не сум задоволен, да бидам искрен. Имаше, да речеме, од 2012 до 2017 година имаше еден момент кога премногу се вложуваше во промоција и во заштита на конкретно на нематериалното културно наследство, па тука имаме нели пет заштитени елементи на листата на УНЕСКО покрај градот Охрид. Меѓутоа, тогаш овој процес запра. Односно, многу повеќе се зборува за културно наследство, него многу повеќе што се прави за културно наследство. Така да, тука ќе ги спомнам Министерството за култура или ред други надлежни институции, како што се Институтот за фолклор, како што се Управата за заштита на културно наследство, кои мислам дека многу повеќе треба да вложат самите институции и луѓето во нив кон
прво промоција на оваа тема, на што тоа значи, бидејќи тој збор сега се користи за се и се што. Односно, можете да го чуете дека, не знам, дека и поштата е културно наследство, и аквадуктот, и ајварот, и музиката, да, и танцот, и... Меѓутоа, мислам дека на јавноста треба да се направи некаква дистинција што тоа значи, бидејќи принцип кога ќе спомнете културно наследство, сите помислуваат на Охрид и дека тоа е единственото културно наследство кое постои во држава, меѓутоа не е тоа така. Па така да, од неодамна го формира Вулгус, кое е Сдруженија за заштита, промоција и истражување на културно наследство, и па баш планираме вакви активности, односно за зголемување на видливоста и за промоција. Прво сметаме дека треба промоција на оваа тема, а потоа со таа промоција дека ќе се многу заедници, многу институции ќе се освестат и дека ќе почнат самите тие да... нивната локална култура да ја третираат како културно наследство, па ќе бараат и помош и од надлежните институции, тоа да оди нели понатаму, па со можна инскрипција на УНЕСКО-вите листи. Значи веќе сте активен со ова здружење? Да, веќе почнуваме, мислам, од неодамна е формирано, еве за наредната година веќе имаме фул програма, вклучувајќи и некои активности во проектот Скопје како Европска престолина на културата, други вмрежувања со институции од Европа преку Креативна Европа програмата. Така да возбудени сме да работиме на оваа тема, и се надеваме дека ќе имаме баш ќе имаме конкуренција, баш ќе има уште повеќе вакви институции кои ќе се бават со ова. Одлично. Дионусите тој светски шмек кај нас. И се чувствува промена, разиграно е, и мене лично тоа навистина многу ми се допаѓа. А кои се, Филип, вашите идни проекти? Какви теми, каква уметност треба да се промовира во држава? Се што е идно и се што правиме муабет за наредна година зависи од некакви конкурси, зависи од некакви грантови. Секогаш финансиите. Така, да. Секогаш ќе бидам, мислам, сум полн со идеи, имам во глава неколку проекти, на пример конкретно со звук за водоменот на културно наследство со Вулгус работиме на некакви едукативни часови или работилници на тема што е тоа културно наследство, кои ги реализираме на секаде во државава. Понатаму работам на проект кој ќе биде во соработка со татарските компанија Артопија и Пресврт, потоа на проект кој ќе се случи во соработка со Националната опера и балет, меѓутоа пак се ова танц-театар продукции, пак се некакви алтернативни перформанси кои нема да се случуваат во конвенционален простор, односно на театарска сцена, така да сакам да им дадам малку галериски пристап на овие работи, односно на театарот и на танцот. Не знам, други едни соработки сега не можам точно да се сетам, имам и некои патувања во странство и соработки тамо. Само се надевам дека ќе постои поддршка и ќе постојат прилики, вакви прилики за соработка, бидејќи сакам да работам со уметници од Македонија претежно, сакам да се промовира нивниот талент, па ако останува да видиме што ќе се случи. Одлично. И ето за крај, во една прилика изјавивте: „Јас не знам каде одам, ама знам дека сум спремен.“ Важно ли е да се биде храбар во животот и да се превземе ризик? Па мислам дека ништо немало до сега да постигнам доколку не сум направил некаков ризик. Како ризик може да го видите мојата одлука да се вратам, да и да творам во државата, која е ризик, ради мал милион работи. Цел живот се селам, односно од 18 години никош не можев да некада посадам едно знаме и да речам, јас сега тука живеам, или цел време сум во некој куфер и сум живеал на неколку места. И тоа биле многу различни искуства, меѓутоа и пријатни и непријатни искуства, од кои сум научил многу полезни лекции. И се сето тоа искуство, се она што сум го уловил во Норвешка, во Лондон, во Париз кој сум живеел, во Лос Анджелес, сакам да го комбинирам и сакам да резултира баш во некаков уметнички продукт, нешто што ќе биде ново, нешто што ќе биде, речеме, украдено, позајмено, инспирирано од други институции, од други луѓе, од други представи, од други продукции кои сум ги гледал, и ќе резултира во некаков оригинален продукт. Мислам дека е клучно да се биде храбар, особено кога се работи за танцови продукции, за театарски продукции, за уметнички продукции. Бидејќи доколку не стане, тоа би било само некакво повторување на веќе одредена естетика, и така да ќе продолжам со таа мисија. Одлично, се најубаво ви посакувам, многу успеси, и се гледаме ете тука со нови успешни проекти. Благодарам многу.
Почитувани гледачи, неделниот микс завршува тука. Изминати ве 2 часа, убаво се дружевте со мен и со моите гости и благодарам што бевте дел од неделниот микс, па се гледаме следниот викенд.